Polega, leci. Символиката на бадниковите поворки ги представуваат овчарчињата и ангелите кои што излегле и го објавиле Христовото рождество, односно коледарчињата кои што и ден денеска одат и шетат по куќите, нели? Им даваме оревчиња, им даваме костенчиња и други пригодни подароци. Им ги даваме тие подароци бидејќи ни го навестуваат и ни го известуваат Христовото рождество.